Добро вечер. Условите во затворите се вечна тема, особено македонските, каде затворениците се соочуваат со немање некогаш и основни услови за живот, како што е почесто капење или право на образование. Особено е тешко во малолетниот затвор, каде штитениците се уште чекаат да добијат нов објект. Од друга страна, во истражниот затвор Скопје, попознат како Шутка, се случуваат промени. Овој затвор е најпопуларен поради притворениците. Од Боки 13, преку Катица Јанева, до поранешни политичари или бизнисмени. Но таму код сними и сцени кои пред многу години биле на филм. Останете со нас. Три децении по снимањето на Тетовирање, код заедно со легендарниот актер Мета Јовановски ја посети келијата во Шутка, каде беа снимени култните затворски сцени. Келијата по цели 30 години успеа да го смени својот лик. Реновирана е и ќе обезбеди подобар престој за притворениците. Во Кот Јовановски се сеќава и на пораките од тетовирање, кои покрај плурализмот се уште обстојуваат и во 21. век во Македонија. Сцените како Брион, Куфер ко Куфер празен, се само дел од репликите кои ден денес се познати, популарни, ама и актуелни. Пак исто друштво, а? Вторник, е? Што сум кривал рака? Извинете, јас не сум крадец. Сликите се од пред 3 месеци, но за оние кои го гледале првиот македонски филм по независноста, култниот Тетовирање, и нема многу разлика. Иако филмот е сниман во 1989 година. Илчо е главниот лик кој завршува во затворот како набркано дома. Полицајци го наоѓаат и го апсат на железничка станица која патем е речиси во исто руво како и пред 3 децении. Во меѓувреме, из филмот се отвора сомнежот дека Илчо во најблиското минато ја критикува власта на телевизија и завршува во Шутка. Филмската, која пак е глумена на реалната локација во Шутка. Во јули оваа година ја посетив мистата локација, но и во вистинската Шутка, три децени подоцна, состојбата беше како во филмската Шутка од Тетовирање. Во затворското крило Б ја најдовме и глумицата. Келијата во која се случува четвртина од филмот. Тогаш беше иста, без промени. Иако оние што беа внатре во притвор си има подготвено сиренце за ручек кој што мора да го прекинат, бидејќи нашата телевизијска екипа без дозвола од суд нема право да ги снима притворениците. Уште тогаш директорот на затворот ни рече дека во план е скоро реновирање. Од една страна, ќе се изгуби историската вредност на келијата од култниот филм. Но од друга страна, и таму, во лошите услови, затворени по 23 часа на ден, мора да живеат луѓе, притвореници. И кога добивме информација дека келијата е реновирана, не ни преостануваше ништо друго, освен со филмскиот Илчо, легендарниот Мето Јовановски, да добиеме дозвол од затворот и да ја снимиме глумицата од Тетовирање. Келијата број Б1. Јас сум овде заради еден празен куфер.
Мислам дека тоа го нема ни во Тунгузија. Толку. Мето уште кога првпат го видел новиот директор Есад Рахиќ го распрашувал: се сменило ли нешто? Се почитувало ли соодветно на цивилизацијскиот миг достоинството на притворениците кои се осомничени за некои криминални, кривични, недобри дела? Тогаш одговорот бил исто е како пред 30 години. Но минимална промена се случила, минимална за нас слободните, огромна за жителите на тој простор таму, притворениците. Во тој период некои сцени кои ги снимам во овие простори овде беа како од времето на Отоманската империја, со некоја иконографија во соцреалистичкиот период. И нормално дека ние лично посакуваме сите да имаме убави домови, кучи, да имаме убави коли, патишта, театри, институции и така натаму. Но редно е да се направи, ако сакаме да бидеме дел од таа Европска заедница, да се направи еден цивилизацијски чекор, затоа што сепак во овие простори живеат луѓе. И ова е сосема нешто друго од она што во тој период ние снимаме, како што реков, како од времето на Отоманската империја. Ова е навистина цивилизирано, убав простор, нормално. Не сум овде да правам реклама на затвор, најмалку тоа го сакам. Меѓутоа, тоа не е спа центар, туристички спа центар, но сепак треба да биде хуман простор, достоинствен простор, каде луѓето за својот престој треба да се чувствуваат непонижени и навредени. Затворските сцени во тетовирање се жестоки. Филмот кој три децении ни покажуваше дека условите во затворот во Шутка не се смениле, Итро ја потврдуваше другата реалност. Дека како Илчо, но не на филм, туку во денешната реалност се уште има такви луѓе. Филозофијата на тетовирање беше битка на човек против системот, кој тогаш се распаѓаше, но врати со сила. Тоа е филм кој на некој начин е репрезент на едно време, на една состојба, на еден систем, на однос на систем кон поединецот човек. Филмот остави многу сцени кои се паметат и се прераскажуваат. И уште имаат символика. И удираат директно во сршта и на модерните проблеми. Една од незаборавните сцени е во затворската бербеница, каде берберот на незадоволните муштери им вика што не ми кажа како да те шишам. Манипулира со нивниот избор. Што сам кревал рака? Со Јовановски ја посетивме и денешната затворска берберница. Се врати на истото столче каде и пред 30 години глумеше муштерија. Ве молам. Да? Ако може средно. И ти ли си девид? Искрено кажано да. Девид сум. Јебано. Сега помина полесно, но во огледалото ги читаше мудрите мисли на затворениците. Ги имаше и во познатите реплики во филмот. Познати се многу реченици, не бих сега евоцирал. Некои ги доживуваат како забава, макар да вистинската и реалната состојба на тие затвори не беше забава. Друже, добар дан. Кажем, добар дан. Како сте, каже друже? Кажем, добро. А какав е овој куфер? Кажем, куфер као куфер. Празен. Кога размислам за тој филм или за било кој филм, јас се гледам себе си како некој друг човек, а не како себе си. Тоа е еден друг временски период. Јас самиот и сите ние кои го создававме тој филм, па и другите филмови, на некој начин, како да не сум јас. Јас го гледам како и секој друг човек. Кога со актерот ја посетивме Шутка, најпознат функционер зад решетки беше Катица Јанем. Иако таму се менува поранешни министри, пратеници, началници и директори, во овие моменти нема притвореник од функционерските редови.
Правдата има повеќе канџи за оние што имаат помалку пари. Моравме да се сложиме. Лично јас и секој обичен човек, а 80% од луѓето живеат бедно и сиромашно. А за каква правда треба да зборуваме, ако луѓето цел живот работеле, а има 200 евра? Погледаш не таму? Го викаат Патко доктор. Голема зверка. А уствари не е доктор. Бога ми е за дрпање државни пари. Ние сме малку навикнати дека на лесен начин сакаме да дојдеме и до збогатување и така натаму, меѓутоа се има своја цена сега. Иако во сериозни години, полне со искуство, сепак во денешната работа со млади студенти по актерска игра, Јовановски како да се враќа во затвор. Се труди да ги пренесе пораките на најпознатите затвореници низ светот, како Нелсон Мандела, Лутер Кинг, кои имале моќни говори за слободата. Желба му е да успе тие пораки, младите актери и негови студенти, некогаш да ги пренесат со настапи пред затворениците во македонските зандани. Обично кога се спомнува затвор, се мисли на криминал, се мисли на најдевиантните настани случувања во државата, но забораваме дека честопати низ историјата во минатото, па и до ден денес на сегде во светот, во тие затвори по 20 години од својот живот, како што е Нелсон Мандела и бројни други уметници, писатели, интелектуалци, се бореле за своите човекови права, се бореле за подостоинствено живење. Затоа што едноставно не треба да се прави поделба меѓу луѓето. Затоа што човекот е насегде човек. А кратка прилика за средба со него има и затворениците во кујната во Шутка, чуварите кои беа на смена при нашата обиколка. Во затворот кој се уште има многу елементи од култниот филм во Шутка, како да не поминале три децении. Каде завршуваат децата кои сториле криминал? Во земјава постојат две установи кои ги прифаќаат осудените малолетници. Првата е воспитен дом, другата малолетнички затвор. Наместо да функционираат одделно, кај нас тие се споени во еден објект, во Охрид. И додека домот во Тетово со години се гради, кој влезе во единствениот малолетнички затвор, изграден уште во раните 50-ти години на минатиот век. Условите се лоши, образование немаат. Воспитувањето е на минимум, се согласуваат и невладините, и правобранителот, и раководството. Се резидуваат околу тоа дали се употребува сила врз малолетниците. Кот пренесува две приказни на двајца штетеници одзад решетките. Моментот кога едно дете ќе заврши зад решетки е вистинскиот да се почне да се работи на тоа, подобар човек да излезе од зад решетките. Ова е главната цел која секоја воспитно-поправна установа ја има пред себе. Во годината кога се одбележува 30 години од донесувањето на Конвенцијата за правата на детето, согласно која секој човечко существо до навршени 18 години се смета за дете, многу малку е направено за вистинска имплементација на конвенцијата во пракса. Условите во кои што они ги извршуваат овие мерки, независно дали е казна затвор или воспитно-поправна мерка, треба да бидат соодветни, треба да има соодветна ресоциализација. Народниот правобранител и Хелсишкиот комитет се единствените организации кои имаат пристап до затворите и поправните домови. А тие со години убедуваат дека правата на децата се кршат во малолетничките затвори и домовите. Кој тргна во потрага по вистината? Оваа зграда во центарот на Охрид во моментов е единственото место каде малолетници издржуваат казна, воспитна или пак затворска. Зад решетките се сместени и децата со поблага и децата со построга мерка. Воспитно-поправниот дом во Тетово се уште се гради, па тука се сместени и неговите штетеници за кои судот одлучил дека им треба воспитување, но и оние кои се казнети со затвор. Стара, изградена во 50-тите години од минатиот век, во моментов е дом на 26 малолетници, но во исто време тука се сместени и притвореници. Со други зборови, затворот е три во едно. Директорот Ристан Едески пред две децени работел како стражар. Од пред две години е прв човек на установата.
се пофали дека се труди колку што може и преку своите врски да најде донации за да се реновира објектот. Се импровизирано и прилагодено спрема условите и просторот, значи. Се потрудивме да ги подобриме условите, особено во спалните соби, се постави нов паркет, од дел се постави нов ламинат, се варосаја. И колку што можевме, ги подобривме условите за живот. Во канцеларијата на директорот се наоѓа и мониторот на кој се гледаат снимките од сите безбедносни камери, но само ако се тргне завесата од прозорецот се гледа дворот во кој штитениците треба да се рекреираат. А таму се наоѓаат импровизирани игралишта обиколени со метална ограда, а на пола преградени со алуминиумска ограда. Целта е физички да се одвојат оние кои се со затворски од оние кои се со воспитни мерки. Долу се наоѓа и теретаната која исто така би требало да служи за рекреирање и одржување на физичките активности кај тинеџерите кои се затворени. Ходниците на зградата се тесни и наликуваат на лавиринт. И тука е направен обид да се одвојат затворениците од домците. Од ходниците зјаат неколку врати, заградени со решетки. Тука се сместени оние кои би требало да се во домот во Тетово, кои се уште се гради, ако имаат воспитна мерка. Еден од нив е ова 22-годишно момче од Дебар. Имал казна воспитна мерка поради извршена тешка кражба, која сега му е кината поради доброто однесување. Па ситно број до кој ќе излезе. Во меѓувреме, додека престојувал тука, инсистирал да заврши курс за водоинсталатери, па така сега има и сертификат. Од 2014 го имам делото, а тука сум од 2017. И за уште колку време би требало да си тука, дали знаеш? Па уште малце, уште некој месец, два месеца тука, зашто ми е кината мерката, само чекам предлог. Зошто ти е укината мерката? Имаш ли образложение зошто е укината? Затоа што мирно сум, немам правилно проблеми, друг човек сум. Надвор сум правил проблеми, сега идам викенд, не правам ништо. Не се дружам со таа друштво што сум биде. Идевме во курс и ги дадев тие и земав дипломата. Ја има сертификат сега за водоинсталатор? Да, Би го работил ли тоа сега, кога ќе излезеш? Да, па, затоа ја земам. За да работам со тоа. Во другиот ходник од спроти пак се наоѓаат келиите за затворениците, кои како малолетници сториле кривично дело. Сместени се момчиња од 14 до 23 годишна возраст, бидејќи според законот кога ќе наполнат 23 години се префрлаат во затворите за возрастни. И таму се понеколку мина во соба, во која освен кревет и шкафчи нема ништо друго. Еден од нив тука е веќе 20 месеци, претходно 16 месеци поминал во притвор. Осудена на 5 годишна затворска казна, а деновите најчесто ги поминува ангажиран во затворската кујна. Јас обично го поминувам во кујна, работам. И така, повише, поголем дел од денот во кујна го поминувам. За образование нема ништо, активности има. 5 дена во неделата. Спортски активности, баскет, тренирање, отретане и така. Ова се едни од редките примери на осудени, кои биле ангажирани на било кој начин додека се на издржување на казна. Најголем дел овде доаѓаат полуписмени или неписмени, без никакво образование или пак со недооформено. А тука вработени професори и нема. Направивме акционен план, тим од 7-8 души, од самите вработени, значи, меѓу кои јас, колешката и уште четворица од секторот за обезбедување, и ние сами спроведувавме, ако ништо друго, на базично описменување и базично познавање на некој од основните школски и наставни предмети. И тоа многу добро го направивме, меѓутоа ни беше кажано да прекинеме со тоа, затоа што ние не сме установа што може да издава сертификати и дека не сме обучени за тоа. Павлина Тунтев-Дјоршевски вработена во затворот во Охрид повеќе од 30 години. Само со уште една колешка имаат улога и на психолози и на воспитувачки. Едната работи со домските деца, другата со затворските. Сите меѓународни конвенции за правата на децата, но и нашите закони се децидни, дека образованието е задолжително. Ланската година, за прв пат, имавме еден проект преку ЕМПД, Министерството за образование, каде што се одбиваше настава по македонски математика. После завршувањето на 6 месечниот проект, Министерот за образование дојде и им подели на децата сертификати за завршен македонски математика, што беше многу позитивно и се надеавме дека ќе продолжи.
Но ова е само една од многуте забелешки кои ги имаше и народниот правобранител кога го посети овој затвор. Спрега меѓу неговите представници и раководството на затворот се случи кога го откри случајот со можна тортура врз штитеник. Тоа не било нотирано во книгата на затворскиот лекар, но детето го раскажало настанот. Дете се пожалило и покажало удар од определен објект, од определено средство, тврд објект, како што го нарекува, со оглед на тоа што националниот превентивен механизам во ваквите посети секогаш оди со експерти, надворешни соработници, било да се тоа психијатри, дали се тоа форензичари, во зависност значи од потребата од за тоа што треба или представници од здруженија на граѓани како млади правници кои што работат на проблематиката поврзана со човековите права на овие лица, констатира значи несомнено дека се работи за удар од тврд предмет. Првично детето навистина го опиша случајот и настанот како му е нанесено, поради што народниот правобранител и направи друг тим кој што нели согласно надлежностите и го следи постапувањето на затворската полиција и лицата со полициско овластување, излегоа на терен, уште еднаш разговараа со детето, но што се случи во меѓувреме навистина не знаеме затоа што детето ја сменило изјавата. Во мојот мандат, значи нема ни еден допис, ни едно јавување за тортура. И не знам како излезе, значи, без да разговарат со нас, со вработените. Значи, во основа на некои искази од некои од осудени излезе, се установи дека овде има тортура. Да не се плашат да пријават, бидејќи се значи, во, затворен кругот? Значи, во тоа сам, значи, мој, кога саке да си ставет. Значи, тој клуч го има народниот правобранител, мојте анонимно да видите. Самите индиции дека постои тортура, нехуман и нечовечки третман кон децата треба сериозно да биде испитано од страна на управата на затворот, независно од тоа дали не можеме да се повикуваме на тоа дека они лажат, сепак тоа се лица кои што се под нивна грижа и они треба со сета должна одговорност и почит кон нивните наводи да го испитаат тоа, па нека излезат со докази дека воопшто не се случило. Средината во која растат овие луѓе е депресивна. Локацијата е во центарот на туристичко место, обколена со стамбени и деловни згради. Можат лесно да бидат изложени на подсмев од средината поради она што го сториле надвор. Најголем дел од нив или немаат семејства или оние кои имаат воопшто и не ги посетуваат. Образование немаат, единствената занимација им се спортски активности или друштвени игри, а нема персонал кој би работел индивидуално со секој поотделно, за да ги подготви за надвор. Во вакви услови невладините организации утврдиле дека речиси на секој затвореник му се даваат големи количини диазепам или други антидепресиви. Секако им ги препишува психијатарот во болницата, меѓутоа се поставува прашањето токму во какви услови они се наоѓаат и дали може би е потребна некаква друга терапија, да речам психотерапија, односно разговор со стручни лица кои што може би дале поголем ефект отколку само медикаментозно лекување на нивните состојби. Деца под и понатаму им се препишуваат диазепами, хелекси, не знам кои, а нема следење на состојбата. Она што посебно не загрижува во овој контекст е сознанието дека дури и при посетите или разговорите со психијатарот, детето нема можност самиот да се произнесе за неговата состојба и за тоа како тој гледа на определени работи. Тоа е секогаш во придружба на лице од службата за безбедност кој што одговара на место него. Па сите деца овде имаат проблеми, најчесто ги мачи она како се нивните, дали ќе одат дома, дали нивните ќе дојдат во посета, што понатаму затоа што имаат деца и што немаат каде после излегување од установата. Но народниот правобранител има уште сомнежи за ригурозно постапување со малолетниците. И покри тоа што самицата одамна е исфрлена како мерка за казнување, сепак постојат сомнежи дека децата се носат во самица. Беше негирано страна на установата дека се користат овие одделенија, меѓутоа при увидот едно од децата се има подпишано на вратата од просторијата која што се користи за самица. И при проверка на документацијата неспорно се потврди дека навистина тој датум и датумот беше напишано и името на детето дека навистина детето ја користило таа просторија, односно било сместено во таа просторија.
Волкови е селото близу кое се уште зјаат празни три павилјони, речи се спремни за да ги прифатат децата со воспитни мерки. Капацитетот е 116, а во моментот во земјава со такви мерки во Охрид се само 16 деца. Додека за Народниот правобранител ова е големо здание за да се работи поотделно со секое дете. За директорот е гордост. Објектот ги исполнува сите стандарди. Има нова кујна, училници, соби за советување, амбуланти, спортски терени. Во собите ќе бидат сместени по 2 заштитеници, а во секоја има тоалет за да ја одржуваат хигиената. Според директорот на воспитно-поправниот дом во Тетово, објектот е подготвен за да учат, да се воспитуваат, да се развиваат, да си го исполнуваат слободното време, но и да се подготват за да излезат од таму. Кога ќе излезе надвор, ако нема скршен денар во джебот и нема фонд за малолетници, државата, обштеството, тој за да се прехрани, за да денеска најде негде леп, мора да го украде. Или, ако тој штитеник излезе надвор и нема каде да оди да спие затоа што дошол од, не знам, спиел под мост, немал живелиште, тој мора да се врати под тој мост. Нема обезбедено шелтер центри, пребивалишта и сега по тој мост се знае кој го чека. Истата деликвенска група. Но ВП домот Тетова се гради веќе 5 години. И покрај најавата дека ќе биде готов годинава и дека од Охрид конечно 16 темина штитеници ќе се преселат во Тетово, сепак неговото пуштање најверојатно ќе се пролонгира за следната година. Во меѓувреме најголем проблем ќе представува далечината. Се наоѓа на 20 километри од Тетово, што би било проблем и за здравствената заштита, но и за посетите од семејствата. Тоа од пред неколку години, може би сте запознаени, лекарите што беа вработени по затворите, се превземени во јавното здравство и фактички ние немаме вработени медицински персонал и мора да склопуваме договори со јавно здравство за да ни праќаат колку што се во можност кога можат тука лекари. Меѓутоа тоа може да биде хендикеп. Двете момчиња кои кот ги запозна во Охридскиот затвор сгрешиле пред законот. Сега двајцата се задрежетки, но имаат надеж во себе и во она што ги очекува кога ќе излезат. И двајцата сакаат да формираат семејства и да продолжат со нормален живот. Фамилија има, мајка, татко, веќе имам сестра. Ќе се трудам фамилија, деца, жена. Да не гледат децата како што гледав ја, да гледат друг живот. Да излезам надвор, да живеам, да створам фамилија, да се живеам со фамилија, да работам. Тоа ми е делото. Но статистиките зборуваат поинако. Најголем дел од малолетниците се повторници на делата и најчесто завршуваат во затвор за возрастни. Оти државата нема систем кој би ги поврзал сите институции за да работат на нивната ресоциализација. Голем дел од децата кои што се наоѓаат таму претходно биле во некаква институција, односно се деца кои што немале родителска грижа, па понатаму прогресирале во Ранка Милановик како институција, понатаму се префрлуваат во како во воспитно поправен дом и од таму може само да се префрлат од другата страна на оградата или евентуално да излезат и да завршат во затвор за возрастни, најверојатно и Дризово. И она што ние го правим како општество за овие деца е ги осудуваме на вечна нивна институционализација. Наедна се затвора детето и се очекува да за кратко време дури овде ка се тоа се поправи со едни тешки дефекти во социализацијата. Илузорно е да се очекува тоа. Ново назад сме со имплементацијата на конвенцијата и создавање на услови детето да се почувствува дете дури и тогаш кога се огрешил од законот и кога треба да се преземат соодветни мерки за негово превоспитување. Критиките за состојбата во малолетничкиот затвор и дом со години се провлекуваат. Состојбата е подобрена само во намалениот број на деца кои завршиле задрешетки. Со новиот дом во Тетово надежите се дека ќе се дојде и до подобри услови, но образованието, здравствената заштита и ресоциализацијата за кој, освен правда, се надлежни и другите три министерства – здравство, образование и социјала. Остануваат голем проблем поради кој малолетниците се вртат во кругот на затворските институции. За жал, состојбата со малолетничките затвори беше речиси идентична и пред 3 години. Тогашните извештаи беа морбидни, од тоа дека не можат да одат во тоалет, секапат еднаш неделно, а имало и малтретирање на малолетниците од чуварите.
омаловажување, навреди и пцости, нехумани услови, беше на знаката на невладините организации кои го посетиле малолетничкиот затвор. Ви благодариме што и вечерва бевте со Кот, се гледаме идната недела во исто време.